Афремгаши и сватовите границата ја поминале без пасоши. Дали ВМРО ДПМН и контролата ја препушти на Влен? Прашуваат од СДСМ. Границата со Косово била отворена за службените возила на Гаши, но и за други приватни возила кои исто така биле дел од поворката по невестата. Сите возила на Гаши, на неговото обезбедување и приватните возила биле пропуштени без контрола. Според информациите кои ги добивме, поворката пред да ја помине границата била паркирана на една бензинска станица во близина на границата. Потоа сите возила заедно, вклучително и приватните возила, поминале на лентата за камиони, односно товарен транспорт без да бидат застанати. Да биде скандалот уште поголем, во возилата каде што се возело обезбедувањето на Гаши, имало и дел од сватовите, односно приватни лица, што е законски недозволено. Ова значи дека границата со Блаце била целосно приватизирана за потребите на Гаши, и тоа со Аминот МВР и одговорните службеници. Со ова е нарушена безбедноста на државата и проверката на патници која е задолжителна со закон. Според СДСМ, минувањето на граница на овој начин без ничие одобрување немало да се случи. Дали контролата на границата кон Косово е целосно препуштена на партиските структури на Влен? Кој гарантира што се поминало низ границата во приватните возила? СДСМ бара сериозна истрага од јавното обвинителство и одговорност од сите инволвирани за овој скандал. Бараме Тошковски да си поднесе оставка или да биде разрешен во најбрза постапка.